Првата денешна содржина е мојот разговор со колегата Борис Камчев, дописникот на Македонската информативна агенција од Вашингтон, кого го будиме, бидејќи во Вашингтон сега длабоко после полноќ, негдека 2 часот и 10 минути после полноќ. Борис, добро утро. Добро утро, Сашо. Се надевам дека добро се слушаме, бидејќи не знам каква е температурата во Вашингтон. Вашингтон е место каде што знае да има и добри зими. Стигна ли есента барем, како што стигнува во Скопје? Да, есента е стигната, многу е убаво, има многу разеленето, тоест и пожолтено разеленето, така што започнува есента. Прекрасна е овде. Да, Вашингтон е еден убав град, не е премногу голем, но меѓутоа препун со паркови, со споменици околу кои може да се седи, да се ужива и така натаму се разбира со центарот на американската администрација. Борис, деновиве најактуелен председател Бајден со неговиот настап на собранието генерално на Обединетите нации, имаше говор, цела една серија од случувања кои што се ја обележа минатата недела, некако американската администрација е во врвот на критиките заради она хаотично повлекување од Авганистан, а потоа една контроверза со правењето на новиот воен пакт помеѓу Соединетите американски држави, Австралија и Велика Британија, што најде на жестоки реакции од западните сојузници, особено Франција. Ајде прво да почнеме со говорот на Бајден во Обединетите нации. Да, говорот на Бајден го означи имено и тие две работи што ти ги спомна, тој го спомена и публикувањето на САД од Авганистан и договорот со Франција, тоест договорот меѓу Велика Британија и Австралија, но на штета на Франција, како што се види потоа реакцијата од страна на Париз. Значи, ти што спомна во врска со публикувањето на САД од Авганистан, американците тоа го направија на таков, можеби, ти како што велиш, хаотичен, но ја би кажал театрален начин. И мислам дека тие едно десетина години нема да се мешаат во меѓународната политика и меѓународните работи од сега, а тоа го кажа и Бајден во својот говор пред Генералното собрание на Обединетите нации. Значи, овој говор е навистина важен во однос на американската надворешна политика. Се гледа дека се чувствува дека она повлекување од тие големи тектонски поместувања што се случува на сцената и во кои учествува, нели, САД мощно интензивно, и Бајден тоа го кажа. Сега земам цитат од неговиот говор, рече: го завршуваме 20 годишниот конфликт во Авганистан и завршуваме ера на непрекината војна, а започнуваме нова ера на неуморна дипломатија. Значи, тоа е мощно важно. Мислам дека со ова сите диктатори, денешни диктатори кои действуваат на секад, действуваат во некои земји, например како во Русија или во Иран или Северна Кореја, Кина, ќе имаат можност да прават што сакаат, бидејќи присуството на американците драстично ќе се намали во меѓународната политика. А ние, како што знаеме, тоа е мощно лошо за Европа и за НАТО, бидејќи тие не можат без Америка, која нема да се меша во толку многу како што Американскиот став кон надворешниот свет е, која ќе се погледне историјата, една циклична промена на поголемо и помало инволвирање. Знаат тие сосема да се повлечат, да паднат во нешто што века изолационизам, да се вратат на своите внатрешни теми. Впрочем, ова го почна и председателот Трамп, а Бајден на еден помек начин всушност ја продолжува таа надворешна политика, иако најавува многу посилна наместо воена дипломатска иницијатива. Какви се реакциите во Соединетите американски држави на таквите ставови на Бајден? Сашо, види, во САД секогаш кога има некакви нови трендови во надворешната политика на САД и веднаш се појавуваат разни експерти кои досега никој не ги знаел и знаеш се прв пат ги гледаме сега, а претходно можеби ако сме ги вишле тие зборувале за други теми, тоест никој не знае
што всушност следува и најмногу поделеноста е на политички план помеѓу републиканците и демократите. Тоест, демократите најверојатно би продолжиле со таа меѓународна агенда. Тие би сакале да се продолжи таа меѓународна агенда и некои конгресмени во Конгрес на САД тоа го истакнуваат, а додека републиканците повеќе се за тоа да се продолжи таа политика на можеби не на изолационизам, но на предпазливо мешање и селективно мешање во некои внатрешни работи на некои земји, доколку тоа го сака да изискува, например, спасување на човечки животи или но јас се мислам дека Бајден сепак во својот говор, како што истакна, вели дека нема да се меша, дека сад ќе се противставуваат на обидите на силните држави да доминираат над послабите држави. И тука има нешто што би рекле поврзано со демократијата, со човековите права, со заштитата на малцинствата и на тие загрозените групи како ЛГБТ. Тој исто го истакна во својот говор, нели. Реакциите во светот на ваквата политика на американците се многу гласни, многу како да кажем, дури контроверзни, има главно критики за Бајден и така натаму. Меѓутоа во самата Америка, колку ја што следам, тој не наидува на голема критика заради, особено говорам сега на ниво на една поопшта јавност. Напротив, јавноста е таму повеќе заинтересирана администрацијата да се сврти на внатрешните проблеми кои се бројни во американското општество. Тоа се децении на помали инвестиции во инфраструктура, тоа се децении на лошо здравство и потреба од реформа на тоа здравство и така натаму. Така што и покрај тоа што повлекувањето во Афганистан предизвика вистинска бура од меѓународни реакции, во Соединените американски држави, ако не се лажам, не најдена толку жестока критика како надвор од Америка. Да, точно. Во право си немаше такви големи изјави, такви критики. Сепак во САД си имаат своји проблеми, внатрешни проблеми и една од тие најактуелни за сега и најакутни е сепак пандемијата и тие се обидуваат, тоест демократите се обидуваат на некој начин да ги што повеќе да се прошири кругот на вакцинирани американци, да се прошири вакцинацијата и во тие традиционални упоришта, например како Флорида, Тексас, таму Кентаки, републикански упоришта каде што вакцинацијата е на многу по-ниско ниво. Сепак те имаат внатрешни проблеми и Бајден, например, неговата агенда е да не се запира со повторно воведување на училиште, студентите да одат да учат од дома, тоест виртуелно, а да се продолжи со учењето персонално кое се случува сега во многу држави во САД, да се врати некаква нормалност. Борис, ти благодарам за ова утринско брифување. Ние ќе останеме во контакт и во неделите што доаѓаат да ги следиме одвнатре што се вели случувањата во Соединетите американски држави. Сепак е тоа најважната земја во светот во моментов и со децении наназад, а секако нашиот најголем стратегиски партнер. Благодарам Борис Камчев, дописникот на МИА од Вашингтон.